Почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисименада, а во нив ќе гледате. Вчера во Тетово беше представена изложба на слики и монографијата Урбани пејсажи на ликовниот уметник Павле Кузмановски. Председателот на Алијанса за албанците Арбен Таравари од Тетово истакна дека засега нема никаква понуда за неговата партија да биде дел од власта. СВР Тетово со апел до граѓаните за максимална внимателност од настанување пожари поради стартот на грејната сезона. Вчера во просториите на Музеот на Тетовски крај пред тетовската јавност свечено беше представена изложба на слики насликани во пастел техника и монографијата со наслов Урбани пејсажи на ликовниот уметник Павле Кузмановски. Ликовниот уметник, тетовецот Павле Кузмановски, вчера вечер пред тетовската јавност ја представи колекцијата слики изработени во пастел техника со наслов Девојки сведоци, а исто така беше промовирана и монографијата насловена како Урбани пејсажи со дела кои тој ги насликал во текот на изминатите 60 години. За делата изработени во пастел техника, Кузмановски вели дека тоа за него е поинаков начин на сликање во кој што сакал да се испроба после долго време. Додека пак монографијата ја сочинуваат слики и цртежи од улици од Тетово, Скопје, Белград, Париз и други градови. Се наоѓаме овде на ова моја изложба која се отвара во чест на еден мој начин на изработка на делата, една понова техника што ја обработувам, а тоа е пастелот. Иначе составени се од 30 на дела, изложбата е составена по 10 од мојот циклус Девојки и 10 од мојот циклус Сведоци, кои ги работам веќе со децени, но во други техники. А исто така тука се наоѓаат и дела од моето дамнешно рано минато детство и средни години, кои се дела што се наоѓаат во монографијата, која исто така денеска се промовира, така да целата изложба сочинува околу 30 и неколку дела во еден прекрасен амбиент како што може да се види тука, и сето тоа е благодарение на музеот на нашиот град, од град Тетово, кој што ги отстапи овие простори и ми даде можност да можем да излезем. За монографијата Урбани пејсажи, како сублимат на 60 годишното творештво на Кузмановски, во своето промотивно обраќање говореше академик Витомир Митевски. Во насловот на книгата што ја представуваме се содржува едно значење кое има посебна тежина. Именно синтагмата урбани пейсажи, бидејќи едноставно градски пейсажи, добите на зборува, бидејќи ако погледнете во некој речник, зборот пейсажи потекнува од француското што упатува пред се на мотивот природата. Како секундарно се довршува значењето на некаков предел или мотив од околината што ја окружува. Инаку Кузмановски е роден во Тетово во 1939 година. Во 1966 година дипломирал на Академијата за применети уметности во Белград. Предходната година пак беше добитник на највисоката државна награда 11 октомври за животно дело во областа на уметноста. Вршителот на должност председател на Алијанса за албанците Арбен Таравари на денешната пресконференција во Тетово ја представи анализата од нивните партиски експерти по повод најновиот извештај на Европската комисија за прогресот на државата за 2022 година. Меѓу другото истакна дека засега нема никаква понуда за неговата партија да биде дел од власта, и да има ќе се одлучува преку партиските тела. Одново, јасно е дека оваа влада е главната пречка во напредокот на земјата кон патот кон ЕУ, бидејќи нема политичка волја сериозно да пристапи кон реформите, освен што го одолговлекува
интегративниот процес, ваквиот пристап на владата скапо ги чини граѓаните кои директно се соочуваат со сиромаштија, неправда, криминал и корупција, партизирано судство и за жал на крај единственото решение го гледаат во заминување од државата. Веќе никој не очекува ништо од оваа власт, па ни самите од Европската комисија. За да се промени оваа состојба, потребна е сеопфатна мобилизација на општеството, на граѓаните и сите прогресивни сили за да се спроведе реформска влада која ќе биде насочена кон градење на правна држава и рамноправен систем на еднаквост, каде што никој нема да биде над законот и државата ќе им се врати на граѓаните. За тоа дека ќе бидеме дел од мнозинството, ја мислам дека повеќе е спин од Дуин или таму има интересни настани, поделени се во 3-4 фракции, не може да се разбере кој со кого е, и мислам дека импонираат вакви теми, а јас сум кажал, прв пат ме прашаа пред месец, 5-6 недели, тогаш како што кажав и сега повторно те кажам, ние не сме човек партија, туку сме партија која што има оргатела на партијата, и ако има таков предлог, за сега нема ништо, значи ова е само шпекулации се, ако има таков предлог, мислам дека не треба одлуката да ја донесе само председателот, туку треба сериозно да се разгледа во партиските тела и да се донесе одлуката, една или друга, без разлика која ќе биде. Вице-премиерот задолжен за европски прашања Бојан Маричич на денешниот состанок за поглавието оденочување рече дека владата работи на забрзување на подготовката на нашиот даночен систем за влез во системот на Европската унија во областа на оденочувањето. Размената пак на информации со релевантните институции на Европската унија ќе придонесе за поефикасна наплата на даночните приходи, истакна директорката на УЈП Сања Лукареска. Со завршување на денешниот скрининг за поглавието 16 даночна политика и за поглавието 25 наука и истражување, практично го завршуваме објаснувачкиот скрининг за третиот кластер. Третиот кластер ги покрива темите конкурентност и инклузивен раст и во него покрај овие две теми беа покриени Царинска унија и многу други важни теми, труд и социјална политика, вработување, образование и култура, кои што ја даваат целата слика на оваа многу важна тема. На овој начин ги завршуваме првите три кластери со објаснувачкиот скрининг и останатите три ќе ги завршиме наредната година. По овој пресек почнуваме со билатералниот скрининг, со она поважна втора фаза каде што нашите тимови ќе одговараат на прашања, ќе даваат отчет за усогласеноста со европските стандарди и планот до кога и како ќе ги согласиме останатите. Првиот билатерален скрининг започува на 11 ноември и ќе биде за кластерот темелни вредности. Како што и самите експерти од Европската комисија напомена за поглавието 16 оденочување дека е навистина сензитивен процес, така сметам дека ќе дадеме се од себе да ги потврдиме сите оние заложби кои што треба да значат усогласување на нашата регулатива со регулативата на земјите во Европската унија. Тоа значи дека ќе имаме олеснување и за компаниите, и за физичките лица, ќе се намалат административните трошоци, ќе се овозможи повратот на ДДВ да иде на еден многу по-софистициран начин преку соодветна постапка. Исто така ги слушнавме сите оние битни сегменти во делот и на ДДВ-то, во делот и на акцизите, во делот на она што значи дигитализација на процесите, олеснување во наредниот период, така да ќе се спремаме за следниот чекор понатаму. Државниот завод за ревизија има одредени сомнежи за незаконски постапувања, но јавноста ќе биде информирана за што станува збор откако извештаите ќе бидат конечни, изјави главниот ревизор Максим Мацевски.
Ќе се издадени 109 ревизорски извештаи. При тоа, одредени ревизорски извештаи се доставени до надлежните органи, вклучувајќи и јавното обвинителство, во кое што Државниот завод за ревизија изразува сомнеш за одредени незаконско постапување. Таквиот сомнеш во суштина предизвикува одредени ревизорски извештаи да бидат доставени до јавното обвинителство и верувам дека јавното обвинителство ќе достави повеќе информации во тоа што направило, како направило по тие конечни ревизорски извештаи. Меѓутоа чувствувам за потреба да истакнам дека често пати се очекува Државниот завод за ревизија да ги заврши сите активности, вклучувајќи и извршување на самата ревизија, но и проследување на потомошни постапки, а впрочем треба да знаеме дека целокупниот процес на постапување по самите конечни ревизорски извештаи во суштина на повеќе надлежни органи, вклучувајќи јавното обвинителство, Министерството за внатрешни работи и надлежните судови, кои што во суштина утврдуваат дали имаме незаконско или незаконско работење по одредени пријави. Со годишната програма за работа за 2021 година, знаете дека беа фатени повеќе клучни субјекти од јавниот сектор, одредени ревизорски извештаи можам да кажам дека се доставени до надлежните органи. Имаме повратни информации, не можам да ги споделам со јавноста, бидејќи се уште додека немаме конечна пресуда, не можам да кажеме дека некој незаконски постапил, тоа е само сомнеш за одредено незаконско користење. Со годишната програма за работа во текот на 2022 година, ревизорските извештаи се во нацрт фаза. Тие имаме исто така одредени сомнежи за одредено незаконско постапување, но кога ќе бидат тие конечни ревизорски извештаи, ќе известиме по широката јавност и вам како засегнати страни, бидејќи воспоставивме пракса, а тоа верувам дека ви е познато, да ви известуваме за сите конечни ревизорски извештаи кои се објавуваат на нашата веб страна. Министерот за здравство Беким Сали во интервју за Макфакс потврдува дека се соочуваме со недостиг на стручен кадар, а во изминатиот период, како што рече, најголем одлив на кадри сме имали од терцијарното здравство. Во делот на создавањето на кадарот исто придонесувам, односно ги иницирам одредени програми да се развиваат и во другите факултети, како што е Универзитетот Гоце Делчев и Тетовскиот универзитет. Ние дадовме во април месец дадовме налог Факултетот за медицински науки во Тетовскиот универзитет да почне со програма за специализација за семејна медицина. И во пред 2 недели дадовме исто налог за уште 6 смерови да можат да создаваат кадар кој што ќе придонесе за општото здравје на нашето население. Хронолошки ако гледаме, финансискиот дел е среден. Ние го сметаме како добра политика. Делот на обучувањето, односно усовршувањето, специализациите и субспециализациите е втора фаза во која што ние ќе дадеме можност на повеќе кадар да се создаде во тек на една година. Или ние сме имале постојано излевање на кадар, дали во приватниот сектор или во странство, значи мораме за брз период да го надоместиме тој изгубен кадар, со тоа што сметаме дека динамиката е многу намалена на изливот на кадар. И јас очекувам во наредните 5 до 6 години веќе таа бројка да се ублажи на потребата за пружење на специјалистичка консултативна здравствена услуга. Со еден дел од сите тие политики е регионализација на болниците. Значи, денес ние сме сите сведоци, јас сум сведоц во однос на бројки на здравствени услуги кои се пружат во клиничкиот центар при Универзитет Кирил и Методи во Скопје. Пријава за каснување од куќе скитник, лишен од слобода малолетник од Тетово, бидејќи му била пронајдена марихуана. Во полицискиот билтен и информации за спроведена акцијска контрола за санкционирање на возачите кои не даваат првенство на менување на пешаците. Следуваат деталите. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 11 часот на улица Илинденска во Тетово лишиле од слобода малолетникот Тетово затоа што при преглед му била пронајдена марихуана. По целосно расчистување и документирање на случајот против малолетното лице ќе следува соодветен поднесок. 33 годишна тетовка вчера во 13 часот и 40 минути во СВР Тетово пријавила дека во Тетовска Брвеница била касната од куќа скитник.
Полициски службеници на СВР Тетово вчера од 6 до 11 часот спровеле акцијска контрола за санкционирање на возачите кои не даваат првенство на минување на пешаците. При контролата откриени законски санкционирани се вкупно 14 прекршоци, 10 во Тетово и 4 во Гостивар. Најголемиот број од прекршоците се однесувале на непропуштање на пешаци на обележани пешачки премини, а санкционирани се и 13 други видови сообраќајни прекршоци. На сите прекршители изготвени им се поднесоци и ќе се соочат со парични глоби, кои за овој вид прекршок се движат од 200 до 250 евра во денарска противредност, а за непропуштање на обележан пешачки премин предвидена е и мерка времено одземање на возачката дозвола од 3 месеци до 1 година. Секторот за внатрешни работи Тетово со уштедно подсетување на возачите, секогаш да им даваат првенство на пешаците, посебно на обележани премини, крстосници и кога се движат на патишта и улици на кои нема обликувани тротоари. На пешаците пак им се советува да внимаваат каде ги преминуваат улиците и да не се движат и задржуваат на коловози. Секторот за внатрешни работи Тетово со апел до граѓаните за максимална внимателност од настанување пожар поради стартот на грејната сезона. Во втората половина на овој месец и во полок, особено наутро и навечер, поради релативно ниските температури, стартуваше грејната сезона, не само во домовите, туку и во трговските дуќани, јавни објекти и слично. Поради зголемен ризик од избувнување на пожари, пред се како резултат на човечко невнимание, стари дотрајани електрични инсталации, неисправни печки и навреме неисчистени оджаци во куќи или станбени згради, секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните за максимална внимателност. Тоа подразбира да не ги оставаат вклучени грејните тела кога подолго време не се присутни во домовите или работните простори, пред се грејалки, клима уреди или печки на дрва, затоа што доволна е само една мала искра за да пламне пожар со сериозни материјални и други последици. Ова посебно се однесува на станбените згради, каде што далеку потешко се локализираат пожарите поради недостиг на потребната опрема во многу од нив и отежнатиот пристап до објектите, најчесто од градежни или од други причини. На собствениците на куќи и на станарите во зградите им се советува најмалку 2 пати годишно да ги проверат и исчистат оджаците, но и да не ги преоптоваруваат инсталациите со вклучување на повеќе електрични апарати одеднаш. Предизвикувањето на општа опасност представува кривично дело, за кое согласно член 288 од Кривичниот законник, зависно од околностите и последиците. Предвидена е затворска казна од 6 месеци до 5 години, а доколку тоа е направено од небрежност, затворската казна е до 3 години.
Почитувани гледачи, тоа беше се за ова издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието со кое не следевте. Пријатно!